Се крчка владиниот предлог за замрзнување на придонесите во текстилството. Мешовита работна група со представници на Светска банка ги анализираат најдобрите можности, како предлогот да добие ефективна реализација, изјави денеска во Штип министерот за финансии Драган Тевдовски. Ние сме отворени да ги слушнеме сите идеи, но во моментов постои работна група која што е во Министерството за труд и социјална политика, која со поддршка од Светска банка, со експерти од тамо, прави анализи и заклучоци како треба да се движи реформите во пензискиот систем, и ја мислам дека кога ќе имаме решенија, владата ќе излезе и ќе ги соопшти. И општинските власти вложуваат напори во помагање на подобрување на социјалниот статус на текстилните работници. Финансирањето на граѓанските организации, чиј приоритет е решавање на проблемите на оваа стопанска гранка, е еден од овие чекори. Ова организација Гласен текстилец доби поддршка од општината од делот на овие средства, и токму со тие средства денеска се организира ваков настан, со што ќе придонесеме до отворање на многу прашања, многу теми, и да видиме до каде сме со она кое што сме го ветиле како држава, дека ќе придонесеме за подобрување на квалитетот на работа на нашите текстилни работници и работнички. За изнаоѓање на решенија на добро познатите проблеми во текстилството, денеска граѓанската организација Гласен текстилец ја организира втората текстилијада. Почнуваме со нашата прва дебата, во која наш домаќин е градоначалникот Благој Бочварски. Овде ние и министерот за финансии господинот Тевдовски, кој што сметаме дека треба да биде овде на оваа дебата поради како да кажем, покачувањето на минималната плата и следните чекори што ги очекуваме од владата. Текстилството е примарната стопанска гранка во штипската економија. Во 80 текстилни компании, екзистенцијата ја обезбедуваат над 7.000 граѓани на Штип.